Поголема продуктивност на работните места, а помалку отсуство и боледување, ова треба да го дадат редовните систематски прегледи на вработените. Секое работно место носи ризик и затоа одговорноста на овластените здравствени организации е огромна. Со редовните систематски прегледи се зачувува здравјето на работникот, а работодавачот добива поголема продуктивност. Систематските прегледи треба стручно да бидат обавени, посебно кај работниците на кои работата им претставува постојан ризик. Процентуално често еве се експонира тоа дека по еден смртен случај имаме, посебно кај градежните работници. Одговорноста може од повеќе аспекти да се земи. Значи, пожелно е во самата работна организација да се обезбедат личните заштитни средства и да се користат. Тоа работодавачот и да го обезбедил, некогаш работникот не го практикува, што навистина е штета, па се случи да падни од 10 или од 12 спрат, па да умре. Систематските прегледи треба да бидат темелни, а тестовите за вработените да бидат соодветни за нивните работни места. Праксата покажува дека систематските прегледи правени од општи лекари понекогаш можат да чинат и живот, објаснува Уста Петрова. Треба да се обрне внимание на квалитетот на прегледите, начинот на обавување. Реков, не може општи лекар да прегледа, а негде некој да става печат сам. Добар дел од редовните систематски прегледи кои се задолжителни се прават на 24 месеци, но работниците чии работни места се оценети како висок ризик на систематски преглед треба да се јавуваат еднаш годишно. Според проценката на ризик, најризични професии се градежништвото и рударството.